40 млади музички таленти од 16 држави во светот учествуваат на 15-тото јубилејно издание на Интернационалниот детски музички фестивал Тралала во Битола. Покрај учесниците од Македонија настапуваат деца солисти од Португалија, Русија, Малта, Ерменија, Украина, Словенија, Романија, Полска, Босна и Херцеговина, Хрватска, Црна Гора, Бугарија, Србија, Албанија и Косово. Погостово ми е драго за нашите, за нормално представниците од Македонија, кои на вистина беа на едно високо завидно ниво и сигурно понатаму ќе бидат одлични промотори на нашата музика секаде во светот. Ево, веќе направија контакти, веќе ги викаат по другите земји и на вистина сум горда што Македонија, поготово Битола, е расадник на вистина на квалитетни пејачи, што се докажало и досега, а секако и во иднина. Па на вистина жирито ќе има тешка работа оваа година, бидејќи на вистина прекрасни солисти кои ги изведуваат песните во живо. Прекрасни изведби, Народниот театар беше претесен да ги прими сите оние кои сакаат да ги слушнат тие нови звезди од толку држави. И мислам дека наградите ќе одат во вистинските раце. I was impressed. Многу сум импресионирана од Македонија, но исто така и од самиот фестивал. Има многу надпреварувачки дух. Малта се држи добро, како и останатите. И младите таленти се одушевени од можноста да настапуваат на фестивалот. Oh, they are very, very good. Вчера ги слушнав децата што се надпреваруваат од Македонија и тие се многу, многу добри. I feel very, very good. Значи, јас се чувствам многу убав овде, особено заради тоа што се луѓето многу пријатни со нас. Фестивалот е многу убав, исто така има многу, многу сладки другарчиња. Фестивалот, значи, е прекрасен. Многу се забавувам овие денови, се дружам. Со цел учесниците на фестивалот да се запознаат со македонската култура, во храмот Свети Димитрија имаа прием кај митрополитот Петар, кој им подари икони од македонски светители. Запознавањето со целокупната култура што е поседува Битола, па и Македонија и македонската православна црква е настан за учесниците, за посетителите, но и за нас како народ, како нација и како црква, со тоа што ја представуваме нашата изворна култура, го представуваме нашето изворно историско, национално и културно и црковно богатство. Фестивалот е дел од Битфест и има надпреварувачки карактер. Гала концертот со победничките композиции е вечерва во Центарот за култура во Битола, кога ќе бидат доделени и наградите на фестивалот.